Се реконструираат детските забавни паркови во општина Петровец. Градоначалникот Борче Митевски во изјава за Прва Скопска рече дека предвидено е да се реконструираат 12 детски забавни паркови. Во населените места Огњанци и Средно Коњари веќе е завршена реконструкцијата, а во наредниот период ќе се работи и во другите населени места. Градоначалникот Митевски додаде дека покрај реконструкцијата на постојните, општина Петровец ќе изгради и нови забавни паркови, каде најмладите жители ќе го поминуваат слободното време во играње. Има потреба на уште нови забавни паркови. Предвидено е да направиме забавен парк во населеното место Чифлик, во населеното место Чоилија и ако се појави потреба за уште некој забавен парк во поголемите населени места, како на пример што е Петровец имаме три забавни паркови, во Средно Коњари имаме еден, ако има потреба ќе направиме и уште еден. Во Ржаничино имаме исто така два забавни паркови. Ќе продолжиме да градиме. Митевски истакна дека пред почетокот на учебната година општина Петровец извршила и подготовка на училиштата. Во централните и подрачните основни училишта искосена е тревата во сите училишни дворови, а во училиштето Кочо Рацин извршено е молерисување на внатрешните ѕидови.